случува денеска? 140 ученици од различни делови на земјава во моментов посетуваат околу десетина медиуми, не само национални, туку и локални, регионални. Овој пат со нас беа ученици од Скопје, од Виница, од Валандово, од Гевгелија, со кои што разговаравме за дезинформациите, за начинот како се подготвуваат вести, за проверката на фактите, едноставно за целиот тој процес на создавање и емитување на содржини во дневно информативната програма во јавниот сервис. Видовме како новинарството си ја врши својата професија во нашето општество и тоа го вршат сите професионално. Научивме многу интересни работи, многу нови работи и видовме дека не е се исто како за телевизијата и за радиото, се видовме. Сакаме да ги поттикнеме младите, бидејќи медиумската писменост тоа и подразбира, да стекнат знаења и вештини каков е процесот на создавање на информациите. Gazetaria është një gjë shumë e rëndësishme, sidomos në jetat e njerëzve në ditët e sotshme, që është ditë shumë dinamike dhe është punë mjaft interesante për ta bërë në të ardhmen. Навистина мислам дека знам да се снајдам пред екраните. Доста ме интересира пронаоѓање на информации. Исто така добро се снаоѓам и во зборувањето, во изразувањето. Според мене дезинформациите се информации кои што не се точни, но стигаат до јавноста насекаде, и тоа може да предизвика голем проблем во општеството за сите нас. Секогаш треба јас, еве, да ги видам сите елементи, да прочитам целиот текст, па да видам дали е дезинформација или информација. Јас често и практикувам да ги проверам изворите пред да, да речеме, да споделам некоја информација со моите, што мислам дека навистина би им, нели, би било за нив добро. Сакаме да научат кои се новинарските стандарди, како професионално се креираат новинарски вести, за да знаат она што ќе го добијат на социјалните мрежи, да го разликуваат од она што е професионална медиумска содржина. Идејата исто така е да ги запознаеме со медиумската работа, па се надеваме дека можеби ќе произлезе и некој иден новинар.